72 денешен и да кажам и за него една посветеност работа е гледањето Европско првенство. Тоа е нашиот млад согреден Марио Цинцаровски. Добар ден, добро дојде во студиото. Добар ден, добро ве најдов, ви благодарам. Еве, пред тебе пакет витаминка, производи, награда за точно типување, точна прогноза на синочешниот меч Белгија-Италија 1:2. Па да, типував повеќе за Италија, многу добар фудбал игра изминати утакмици, па се надеваме дека ќе бидат шампиони. Од каде произлезе 1:2? Да не сонуваше нешто? И... Па не, така ми текна идејата тој резултат да биде. Минимален? Минимален. Пошто пол четврт финале не се игра многу на голови, појќе тактизират. Се, некако се плашат да не примат да. Една контра? Да. Значи опасно е, еден меч нема поправање? Нема, една утакмица. Нокаут, што се вели, мечи. Да. Добро, е, за тебе разбрав дека си джудист. Па да, да, тренирам джудо околу 11 години, скоро 12, во джудо клубот Сейшин. Почнав да тренирам од мали години, се занимавам. Која категорија? Тежинска? Па тежинска плюс 100 килограми, тешка, супер тешка категорија. От каде врскава сега со фудбалов? Па спортот ми е секогаш на прво место и секој надправи го следам, секој европско, светско. Во кој спорт да е? Кој беше мал, имаше некоја дилема, дали фудбал или джудо? Па не, директно джудо. Ми одговара тој спорт. Боречка вештина, сакав, тон мал. Во Сейшин од почетокот? Да, да, да. Но таму има и добри тренери. Мицковски. Најдобри за тренери се таму. Браќата Мицковски познати да. Одамна како како джудисти прво, па подоцна и како тренери. Тренери. И кои се вака најголеми во успеси до сега како джудист? Па имам освоено државен првак на Македонија на колку пати, меѓународни имам успеси, први, втори, трети места, државни први, втори, трети места, има многу во овие 11 години. Слушнав за некоја повреда во последно време? Па имав мала... Каква повреда беше? Повреда пукнати на лактото, се случи пред државните првенства, ги пропуштив. Па сега ќе се спремаме за следните државни. Која ќе биде враќањето на, на превариве? Па, сосема здрав. Треба од септември, сега ќе има мала пауза со превари, но ќе си продолжи клубот со тренинзи, не застануваме со тренинзите. Сега, моментално, што се случува? Сега, сега е паузата или... Паузата е на надпреварите сега. А за тренинзи? Тренинзи не. Си продолжуваме редовно со тренинзите, понеделник, среда, петок. Таму во тој клуб има од најмали до највозрасни. Од најмали до невозрасни. Гледам дека и пензионерите се уште чудесни. Да, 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 ветераните. Сега има и државно првенство. Се боре и тие. Ги гледате? Да, да, покажа добри борби, да. Може многу да се научи од овие ветерани? Може. Искуството нивно го пренесуваат на помладите. Значи, вие сте како едно семејство? Семејство. И внуци, и дедовци? Да, да, да. Затоа сме и најдобри. Кој е следниот вака позначен надпревар што ќе се одржи? Па треба во септември да има уште наколку државни првенства, ќе почнат и меѓународните турнири, сега како се големи исчекување за повеќе искуство, меѓународни борби и така. Добро, да не те задржуваме тука, уште еднаш да се вратиме на Европско првенство сега. Денеска има надпревари, сигурно нема да се пропуштат да се следат. Да, да. Четвртфинални мечеви. Ајде за првиот меч, Данска со Чешка. Што па, да се мислам дека чешите би одале понатаму, пошто прикажа добар фудбал. Беа аутсайдери на почетокот, но многу изненадија. Тука ќе навиваш за чешите? Да. А потоа играат англичаните со Украина. Украина. Па и тука би навел повеќе за Украина, што е млад тим.
имаат и добар селектор сега го Шевченко. Мислам ке дадат се од себе за да одат понатал. Која прогноза сега за Украина, Англија се типува на наша, во наша емисија? Вчера беше точна прогноза Белгија и Италија, 1:2. Ајде сега Украина, Англија да слушнеме. Па мислам ке оди на пенали такмицата. 1-1, 0-0, тој резултат да биде. Значи 120 минути нема да бидат доволни да, да се добие победникот. Да. Моје мислење. На пенали, дали голманиве одлучуваат или овие што шутираат пенали? Повеќе голманите. Се виде вчера со Шпанија и Швајцарија повеќе одлучува голманите, сепак. Ама може би и концентрацијата, среќата. Среќата, да. Топката наместо в мрежа некојаш и в штатива удира. И надвор. Или оди надгол. Надгол. В трибина. Да. Добро, Марио, ти благодарам за гостувањето. Благодарам и вас. И да се видиме пак, па земете учество и понатаму во, во емисија преку типување, преку одговарање на наградни прашања. Дали ја следите од почеток оваа емисија? Да, да, да. И цело време имате некои забелешки? Не е супер емисија, да. Мислам дека сте најдобри во овие значи, емисии. Да продолжиме со спорт. Да продолжите со спорт, да. До гледање, поздрав. Поздрав, фала и вас.